Деновиве ловец од Кочани, сопственик на ловечко куче, се пожалил дека кога го изнел на ловите терени за да го прошета и растрча во пресрет на сезоната, некој го фатил и практично му го украл. Потрагата по четириножниот миленик останала безуспешна, а оние кои ги знаат состојбите во оваа сфера, веруваат дека кучето завршило кај некој ловец во Грција. На стартот на сезоната и голем број други ловци стравуваат да ги изнесат кучињата на лов, бидејќи секое оддалечување претставува опасност дека повеќе нема да се врати и да го видат. Еден искусен ловец од Кочани вели дека во последно време повеќе се намножија ловци на кучиња отколку на дивеч. Причината е јасна, од продажбата на црно на добар загар кај нас може да се заработи од 200 до 500 евра, меѓутоа во Грција најдобрите примероци достигнуваат цена и до 2000 евра. Поради тоа во Кочанскиот регион нелегално дејствуваат пет-шест препродавачи на кучиња кои преку граница ги изнесоа сите добри загари. Не е тајна дека на поединци трговијата со кучињата им е основен извор на егзистенција, па посветено ги крадат и препродаваат.